Веќе од утре многу возачи ќе бидат на патиштата. На нив, особено за празниците, ризици им демнат од сите страни. Статистички, најчести грешки на возачите се следните: несоодветна брзина, алкохол, мала дистанца, непрописно претекнување и непрописно вклучување. Дел од оние што им престојат многу километри се одлучуваат за возење ноќе. Самото возење во услови ноќе претставува посебна опасност и обично тоа возење бара и искуство и претходни подготовки. Овие, но и останатите возачки грешки, регионот годишно го чинат околу 20 животи. Дали и колку грешките ќе се повторат, зависи од возачите, но и од полицијата. За велигденските празници, понатаму и за првомајските, секој сообраќајните патроли и останатите патроли од делот на јавни ред и мир и безбедноста ќе бидат засилени. Исто така ќе бидат контролирани возачите во делот на конзумирањето на алкохол. Освен на патот, оние што патуваат треба да мислат и на дома. За сѐ да биде во ред, не ги искушувајте крадците, па каде патувате, не кажувајте на Фејсбук. Социјалните мрежи овозможуваат пристап до различни видови на информации, оние кои што вие ги објавувате, но и оние кои што одат заедно со вашиот профил, пред сѐ на Фејсбук и останатите социјални мрежи. И истите може да бидат злоупотребени, пред сѐ ако објавувате каде се движите, дали сте одсутни од дома и така натаму и така натаму. Поради ова, ризик не се исплаќа во ниту еден случај, ниту за вас, ниту за останатите.